Сивил Медија. Комада посади колички, три комада, цела Европа. Он со три деца, кога ќе стигнеш од дом? Зашто? Значи, ако нешто растело 9 месеци. Очекуваме денеска да бидеме најмалце до сега. Мислам, во однос на тоа што ќе биде во текот на неделата, ова е само почеток на неделата. Во текот на неделата ќе има настани кои што ги организираат и другите организации, кои што се герила акции, некои од нив не сакаме да најавуваме сега за да не, нели, за да не се наруши импактот. Меѓутоа ќе има возење на точак утре, критична маса во организација на Екосвест, и тоа е вториот ден на целата недела на еднината. Ќе завршиме со марш повторно во нашата организација, во центарот на градот. И мислам, во меѓувреме ќе има и други работи за кои што тековно, ден за ден, ќе пробуваме да се организираме и заеднички да се координираме со другите организации. Што се однесува до барањата, ние ги изложивме. Меѓутоа, барањата се пет, кратки и јасни. Прогласување на вонредна климатска состојба за да се стави акцент на проблемот кој што го имаме, за да почнат конечно да се зафаќаат со тој проблем и преку него проблемот генерално со животната средина што ја имаме овдека. Потоа, активирање на таа комисија која што постои за климатски промени, меѓутоа, апсолутно не направи ништо, не направи ништо за целото време додека постои, или не го прави, или едноставно не ги слушаат тоа што го прават, не го уважуваат властите. Исто така бараме реформи во транспортниот и енергетскиот сектор, поготово енергетскиот сектор, со декарбонизација 80% до 2030 година, како што тоа го прават земјите на запад, и 100% декарбонизација до 2050 година, што значи купирање на извори на енергија кои што не се од, кои што не доаѓаат од фосилни горива. Тоа значи соларна енергија, ветер, така натаму. И исто така за крај бараме вклучување на климатската проблематика во школските курикулуми во средните и основните училишта, затоа што многу е очајна ситуацијата со познавањето кај младите на проблеми, со исклучок на група луѓе овдека кои што се ентузијасти, нема доволно одзив за ствар за која што кога ќе дознаат ќе биде премногу касно. Цивил Медија.